Викендов компанија Моневи го прослави својот 15-ти роден ден. Компанијата со работа почнува 2004 година со само четворица вработени. За краток период прераснува во фирма која станува пример за успешно работење и прогресивност. За 15 години има близу 90 вработени. Во однос на работењето, започна со мала дистрибуција на производи, за сега да има шест маркети и е најголема дистрибутерска компанија во источниот дел на државата на месо, сувомесни и млечни производи, со 1200 тони годишна продажба на споменатите производи. Компанија Моневи успешно соработува со голем број фирми и компании ширум Републиката, меѓу кои Екстра Меин и Јока, со кои остварува долгогодишна соработка. Месмон маркетите се препознатливи и по големиот и квалитетен асортиман на производи, пристапни цени за секој потрошувач, неделни акции, но и нова програма на готвени јадења. Основач на компанијата е Зоран Монев, кој со својата амбициозност, труд и посветеност во работата, заедно со своите вработени го постигна сето тоа за кое се зборуваше на одбележувањето на 15-тиот роден ден, а на кој во ресторанот Аква присуствуваа голем број гости и соработници на Монев и на компанијата. Присутните ги поздрави основачот и сопственик Монев, кој изрази голема благодарност за поддршката од своите соработници. Сон за секој човек што работи бизнис е овој момент. Момент во кој ќе го прослави своето бидување, своето долгогодишно работење со пријателите и бизнис партнерите. Му благодарам на Бога што ми го дозволи овој момент. Му благодарам што ми даде многу повеќе отколку јас што очекував. Му благодарам што ми даде една прекрасна жена, столб на фирмата и столб на мојата фамилија. Му благодарам што ме спои со Екстра Меин, со еден голем, чесен човек, Благоја Бајдовски, без кого и јас немаше да бидам ова што сум сега. Ви благодарам и вам, бизнис партнери, за трпението, разбирањето и поддршката што ни ја дававте сите овие години. Ви благодарам што не удостоивте со вашето присуство и се надевам дека уште долги години ќе се дружиме и ќе соработуваме. На почетокот од прославата на роденденот за музичкиот дел беа задолжени Димитар и Тамара, кои изведуваа инструментална музика, а по официјалниот дел во пријатниот амбиент на ресторанот Аква, гостите ги забавуваше Унико бенд од Виница. Зоран Монев на крајот од својот говор истакна дека компанија Моневи не застанува тука со своето проширување и работење. Уште многу ќе биде на услуга на граѓаните на Кочани и на општините од источниот дел од државата.